Нов лик ќе добие градската сцена во паркот пред Спомен домот Аснон во Делчево. По графитот кој учениците од гимназијата од Делчево го насликаа на ѕидот пред сцената во рамки на проектот Урбан ѕид преку Агенцијата за млади и спорт, сега учениците и членови на фолклорната група Вапцаров во соработка со Националната установа Центар за култура Никола Јонков Вапцаров со разни графити ќе ја збогатат и пред сцената, која ќе можат да ја користат како подлога за изведување на фолклорни кореографии и разни концерти. Еве, денеска сме тука во градскиот парк во соработка со Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо и членовите на фолклорната група Вапцаров. Продолжуваме со проектот кој што го започнавме во претходната недела. Еве, моментално се работи на графитот знаме, македонското знаме. Пред летната сцена сакаме да направиме еден простор каде што во летниот период можеме да одржуваме, значи, концертни, потоа фолклорни настани и други настани кои што се во рамките на програмата на Центарот за култура. Дел од новата сцена ќе ја содржи едната половина од македонското знаме, а дел модерен графит кој го избра комисија од Домот на културата по претходно предложените неколку идеи кои ги испратија самите ученици.